Може? Да, да. Добар ден на сите. Најпрвин сакам во оваа прилика да честитам на сите кои што се пласираа во втор изборен круг, а верувам дека денеска и Куманово и Македонија ќе победат на еден демократски начин. Општините и градот Скопје да ги изберат своите идни градоначалници. А што се однесува до Куманово, прекрасен ден за гласање. Очекувам солиден одзив, нешто слично како и во првиот изборен круг. Што се однесува до волјата на граѓаните, ќе ја видиме вечерва, кога ќе се отворат гласачките кутии. А јас, како актуелен градоначалник, во оваа прилика само ќе апелирам дека на Куманово и на Македонија му е потребно слога, соживот, разбирање и да продолжи во континуитет да се развива, бидејќи нашиот град тоа го заслужува.